Ќе играме една ваква игра. Ќе ти покажеме слики. Ти треба да кажеш. Не можеш друго да бираш. Би го тепал, би го носел во кафана, би си правел муабет за животот со него, ако му треба, не дај Боже, бубрег би му дал или би позајмил пари од него. Едно од тие пет работи. И сега да видиме првиот. Можеш да ми поновиш што си рекол? Ќе ти кажам. Значи, Никола Карабатич би го тепал, би го носел во кафана, би си правел муабет за животот со него, бубрег би му дал ако треба, или би позајмил пари од него. Не, ја би му бубрег узео и позајмил би пари. И позајмил би пари, пари би од него узео, знаеш. Узео би пари од него. Тоа е добро. А не би му вратил, не би му вратил. Ајде следниот да го видиме. Ајде, Кољо. Добар си, добар. Добар. Е, Лино Черов. Би го тепал. Не би го тепал, вајда. Се надевам не би го тепал. Би го носел у кафана? Не. Би си правел муабет за животот. Што остане после на крај? Бубрег би му дал или би позајмил пари од него? Меѓу шо и шо се мислиш? И тоа ќе ти го сметам за одговор. Ма, ти свих пет. Сите пет само различно време. Се прифаќа и тоа, се прифаќа и тоа. Ајде да го видиме кој е третиот. Више ги знаеш. Ванчо. Ванчо number 4. Капитанот, Ил Капитано. Е, ова У кафану, дефинитивно. Дефинитивно у кафана, да, знае, знае. Дури за Ванчо и го пишав во кафана, искрено да ти кажам. Ајде да видиме кој е следен. Имаме уште два. Па, гола слика од Кире. Ова е за женската публика. Пазете каков преокрет. Од гол Кире Лазаров на Ренато Вугринец. Ако има нешто боле за жени, еве, на. Опа! Шо ми се замисли сега? Шо ми се замисли сега? Шо свака част? Збори, ајде. Добра, добра слика, мислам, лепа слика. А, добра слика. Не, лепа слика, лепа слика. Како не? Фотогенична, мислам. Како не, како не, па, види, капитен на репрезентација ние, мора да го почитуваме, знаеш. Шо за него? Не, ништо? Не, што имаш, што, не, за бубрик, нешто 100%. И не му ли бе бубрек? Па не, ја би му дал бубрек, ема. Би му дал бубрек на Кире Лазаров? Све за репрезентација. Све за репрезентација, одличен одговор, ми се допаѓа, ми се допаѓа. И последниот, значи, дали би го тепал, би го носел у кафана, би си правел муавет за животот со него, би му дал бубрек или би му позајмил пари од Сергеј Самсоненко? Не, не, дефинитивно, веома успешен бизнисмен, успешен човек, муамет за живот, дефинитивно. А, дефинитивно ќе си правиш муавет за живот. Сергеј Самсоненко, спремај се, Ренато доаѓа, си правите муавет за живот.